Стар искинат јорган фрлен на валканиот бетонски под наместо постела, искршени врати и прозорци, соби без покуќнина, без струја и со силна реја која го одзема здивот, е домот на 43-годишниот прилепчанец Бранко Китановски, во кој на 14 февруари избувнал и пожар, кој го доуништил и тоа малкуто што го имал. Бранко е со нарушено психичко здравје, зема посебен паричен надоместок во висина од околу 8.500 денари и живее сам. Се жали дека во неговите услови не можело да живее ни куче, а камоли човек, но ете, досега не дошол никој од институциите за да му помогне, иако уште веднаш побарал помош. Февруари 14 куќата која ми се запали, од тој ден никој не дојде 21 ден да ми помогне. Тука гладувам, умирам, без разлога, без потреба страдам, се обратив со нешто до општина, до социјална, до нигде, никој нема, овде јас умирам. Ја барам да, што најкратен период, да ми се помогне колку што може, за да можам да живеам, овде не живее пес. Тажна и болна е животната приказна на Бранко. Како дете на разведени родители, него го воспитувала улицата, што оставило длабоки и непријатни траги врз неговиот понатамошен живот. Свесен е дека за се сам си бил виновен, но сега се плаши дека тоа негово црно минато, а со кое вели дека одамна расчистил, можно било да е причина за незаинтересираноста на надлежните за да му помогнат. Овде 22 дена спием на циментот, нозе ми се модри, извини што си држам крв, мочам и целиот оболев. А во минатите години пред да се случи пожарот, како живееше, бидејќи овде очигледно одамна не е ништо преземено направено? Живеев убо, имав струја до 2018 година, имав шпоре, фрижидер, имав машина за веш и многу сум така човек, ова, чист и имаше услови, куќава беше цела летлована, имаше услови за живот. Сега нигде не се капам, 21 дена не сум ни спијан, ни јаден, ни капен, ни песовично смрдам, корнам, целе оболев, и простата, и дебело црево, и јетра, ништо. Додека ја очекува еднократната парична помош од локалната самоуправа, за која вели дека му била ветена непосредно по пожарот, Бранко сега се надева на хуманоста на обичните луѓе, кои би сакале да му помогнат за да оспособи барем една соба во која би можело колку-толку да се живее.